Повеќе од 70 години посветени на пишаниот литературен македонски збор, живот посветен на кратката проза и романите, на литературата за деца и млади, еден од основачите, главните уредници и членови на Издавачкиот совет на литературното списание „Развиток“ од Битола, Владимир Костов, денеска во својата 84-годишна возраст беше награден со диплома за почесен член на Македонската академија на науките и уметностите. Но во јавен академски настан во организација на Македонското научно друштво и МАНУ, емоциите не се криеа. Низ мојот ум минале многу идеи и многу чувства. Да се доживее еден ваков момент е навистина ретка среќа. Сум добивал и повеќе признанија за еден филозоф, ако дозволите така да се наречам, не би требало да си даде излив на чувства, меѓутоа моментот е таков кога навистина чувствата ги надминуваат ладните мисли. Основно и средно образование Костов завршува во родната Битола, пошто се запишува на Филозофскиот факултет во Скопје и дипломира на истиот. Работел како професор на Педагошката академија при Универзитетот во Битола. Неговите романи „Свадбата на Мара“, „Црквичето 40 маченици во Битола“ и неговата новела „Захарие грешникот“ се поставени на театарската сцена во Битола. 4 ноември, 11 октомври, 1 мај, Рациново признание, Ванчо Николески се наградите кои заслужено во изминатите години се доделени на Костов. Во 2014-та го издаде и романот „Дива мисла“. Имено Костов е автор на 18 романи, на 11 книги со новели и раскази и на 10 книги за деца и млади. Неговите дела се застапени во антологиски и панорамски избори од современата македонска проза, објавени во нашата земја и во странство.